Етиката е наука за моралот, за човековото однесување кое се проценува со добро и зло. Етиката се занимава со животните вредности на луѓето. Поимот етика го создал Аристотел. Според Аристотел, етички доблести, добродетели, се оние кои човекот ги избира да постапува правилно. На пример, умереност, храброст, пријателство, штедливост. Насловот на најпознатото етичко дело е Никомахова етика. Зборот етика има две значења, и тоа, едното значење се однесува на обичаите, другото значење се однесува на личните морални карактеристики на човекот. Етиката се нарекува практична философија, бидејќи е философска наука која теоретски ги решава практичните проблеми во животот на човекот. Моралот е исто што и етика. Тоа е латинска замена за грчкиот термин етика. Зборот морал потекнува од латинскиот јазик mos moris. Го создал прочуениот беседник, државник и етичар Кикерон. Тој збор означува обичај. Во моралот се применува критериумот на доброто и злото. Моралот има творечка карактеристика. Тој се надоградува, развива. Аморалноста претставува спротивност од моралот, неморално. Четирите извори на моралот, според германскиот моралист Георг Кристоф Лихтенберг, се следните: филозофски принцип, прави го доброто заради самото добро. Религиозен принцип, прави го доброто затоа што тоа е Божја волја. Човечки принцип, прави го доброто затоа што тоа го бара твојата среќа. Политички принцип, прави го доброто затоа што тоа го бара заедницата.